К15! Кај бе, уле, сега најде ми тече ово. Комши! Комши! Е, комши! Страхопоштовање, комши! Кај си, бе, батка, бе? Здраво, комши. Добар си? Како е? Добро е, бе. Комши. Кажи. Ај, молим те на услуга, ма за први комши, ако може. Кажи, бе, батка. Да ме пребациш тука со возило до едно ново кафанче, сега тука отвориле. Ја срамота, ја да не знам, не јавуваат на време. Батка. Тука, одма лево. Да се прибериш ти дома малце, бе, нон-стоп си дрво, бе, батка, бе, на што личиш, бе? Комши, ќе ме прашат дома кај кафанче, ја да не знам, тоа ќе биде брука. Срамота, бе, комши, бе, прибери се дома, бе, види на што личиш, бе. Здраво, комшинице. Нон-стоп си дрво, нон-стоп. Нон-стоп, види. Комши, молим те, вакви работи за комшија, не. Да, не. Не, комши, пази, комши, ја пијам само у специјални прилики, комши, само у свечени прилики пијам. Молим. Кои се, бе, тие свечени прилики, комши? Само кога има алкохол, комши, само кога има алкохол. Кај беше, бро? Тоа е свечена прилика, комши. Ај, молим те, комши, не ме дупи, пребаци ме, ајде да не одам пешки. Комши, би те пребацил, нема проблем, не можам, слушај да ти кажам се. Имам жени, комбео ми е пуно со жени, треба на семинар да ги носам негде. Ау. Значи нема место, иначе би те пребацил, разбираш? О, госпоџи, добар ден. Пред да ви посакам пријатен престој у комшиното комбе, сакам да ве поздравам у мое лично име и у име на вашето маало и у име на мојот бенд. И сакам само да ве замолам една работа. Ви што сте пачаври и радодајки, да си останете у први ред, а другите што се оговарачки и кокошки, да си седнат у втори ред, тоа е едно правило мало, така. Пу јазик, како не ти е срам, господине, ни за еден. Кај си пијан, па уште глупости трескаш, безобразен еден. Јас 15 години сум мажена, не го имам изневерено мажот, ти мене ќе ме класифицираш така, срам да ти е. Госпоџо, па нема зашто, нема причини за ваква реакција, па ви, госпоџо, слободно преместите се на второзадни седиште. Ова е, молим. К15!